51 новородено бебе помалку донесе 2018 во однос на претходната 2017 година. Во 2017 се родиле 929, а наредната 878 бебиња. Се надевам дека, бидејќи првото бебе оваа година ни е женско, дека ќе биде поберикетна и ќе успееме да ја надминеме и онаа 2017 и ќе дојдеме до бројката од 1000 бебиња. Лани на акушерското одделение дошле на свет повеќе женски отколку машки бебиња. 441 новородено женско во однос на 437 новородени машки бебиња. Првороденото бебе годинава е Јована. Среќната мајка, 36-годишната Тања Николовска од Македонска Каменица, е пресреќна за нејзината трета рожба. Чувството е сепак многу убаво. И прво и трето се исто е. Се роди во 2 часот и 45 минути по полноќ, живо женско, 3 кила и 500 грама, 50 сантими должина. Традиционално, денеска првороденото бебе и родилката ја посети штипскиот градоначалник Благој Бочварски. Еве, денеска традиционално, Општина Штип во соработка со Комерцијална банка донираше една штедна книжка на малата Јована и подарок, столче, релаксатор за бебето. И дополнително, денеска ја користам оваа прилика да доделам и еден ваучер од Општина Штип на клиничката болница овде во Штип на Одделението за акушерство и гинекологија, со што сакам да се заблагодарам заради нивната успешна работа токму на новогодишната ноќ. И годинава, како неколку години претходно во низа, првородените бебиња се од соседните општини. Надлежните од акушерското одделение денеска за телевизија Стар го потврдија овој факт. Штип е центар на Источна Македонија и во глобала скоро сите бебиња се раѓаат од околните градови. Така да затоа еве интересна статистика е таа, многу често се случува да се роди бебе кое што не е од Штип, меѓутоа дај Боже да се раѓаат многу повеќе бебиња, не е важно од каде се. Лани околу 50% од породувањата се извршени врз родилки од градовите во македонскиот исток во однос на Штип.